Со згрижување во приватен стационар, Општина Штип ќе го решава проблемот со кучињата скитници во градот. Откако беше утврдено дека досегашниот не ги задоволува условите поради тоа што нема водоводен систем, локалната самоуправа пред повеќе од месец дена го раскина договорот со досегашниот оператор, задолжен за нивно заловување и згрижување. Во следниве неколку денови ние како Општина Штип ќе распишеме повик за склучување на договор со нов оператор кој што во договорот ќе вклучува можност за вдомување на заловување на кучињата со приватен стационар. Практично стационарот кој што Општина Штип го има изградено во минатото нема да може да биде ставен во функција заради немањето на водоводна линија до тој дел од градот. Во меѓувреме бездомните кучиња станаа сериозен проблем, не само во Штип, туку и во околните градови. Хуман пристап кон кучињата ќе биде и една од итните задачи на кои новите градоначалници во регионот ќе треба да најдат итно решение. Вклучувајќи ги овде и кучињата скитници, кои што се долгогодишен проблем на сите општини, ние мораме да гарантираме заштита на населението, но исто така и во меѓувреме и хуман третман на кучињата скитници. Пред 2,5 години со работа почна стационарот во Штип. Веднаш по неговото отварање, Здружението за заштита на животните Анима Мунди остро реагираше дека лимените боксови во кои треба да бидат сместени животните се сосема неадекватни, а истовремено побараа раскинување и ревизија на сите договори кои Општина Штип ги има склучено со операторот ветеринарната станица во Штип. Веќе трети месец стационарот е затворен.